ден. Ви благодариме што дојдовте на овој свечен настан по повод промоција на новиот роман и прв на Марија Јовевска, вашиот сограѓанин, инаку добитник на наградата Романијада, и морам искрено да кажам дека култура, поаѓајќи од романот нејзин кога го добивме, ни дојде идејата да го создадеме конкурсот и наградата Романијада, која има за цел да афирмира млади необјавени автори. Драго ми е што и останатите членови на жирито за избор на роман на Романијадата се одлучи да биде тоа „Сети се да ме заборавиш“. И јас сакам да кажам дека Марија Јовевска е македонскиот Гиом Мисо, уште со првата страница ве плени и сакате да ја завршите што побрзо книгата. И се радувам што 70 години постоење и традиција на издавачката куќа Култура започнува со токму овој роман „Сети се да ме заборавиш“. Роман кој ќе обележи 2015 кај македонските автори и верувам дека на сите вас ќе ви се допадне. Многу сум среќна што денес, 20 март, токму денот на поезијата, ќе излезе мојот прв роман, иако тоа е проза. Мојот роман „Сети се да ме заборавиш“, кој што го пишував околу 6 месеци, но ми беа потребни околу 2 години за да го издадам. Многу мои пријатели, професори, роднини, соседи, познаници и луѓе кои што не ги познавам дојдоа да ме поддржат, за што сум многу среќна. Се надевам дека овој роман ќе биде многу успешен, дека ќе биде читан и дека ќе продолжам со соработката со издавачката куќа Култура, дека ќе имаме уште многу романи кои што ќе ја интересираат на публиката. Многу сум среќна затоа што романот пробуди интерес, луѓето слушнаа за него, се заинтересирани, сакаат да го прочитаат и мислам дека мојот сон туку што можам да речам дека идејата ми дојде од еден сон. Го сонував главното дејство, оно што се случува во самиот роман, и беше толку интересно што решив дека би била интересна тема за роман и почнав да пишувам. Всушност бев толку возбудена откако се разбудив, што околу 2-3 дена постојано мислев на тоа и решив да напишам за да се спасам себе си, да имам мир.